Утрово околу 7 часот на крстосница на улица Благој Ѓорев и улица Луи Пастер во Велес се случи сообраќајна незгода помеѓу товарно возило марка Мерцедес со велешки регистарски броеви, управуван од граѓанин со иницијали ДД на 50 години од населба Чашка, и мопед марка Томос со велешки регистарски броеви, управуван од ИК на 56 години од село Башино Село. Како што известуваат од СВР Велес, човекот паднал од моторот и се здобил со тешки телесни повреди, бил извршен увид на местото на настанот. Прва помош на повредениот му дала екипата на брзата помош, која што со возила итно го пренела во Општа болница Велес. Доктор Страхил Тодоров, портпаролот на јавната здравствена установа Здравствен дом Велес, информира дека медицинската екипа на брза помош на местото на настанот кај повредениот констатирала тешки телесни повреди на глава и главина. При тоа доктор Весна Неделковска Николова известува дека 56-годишен маж е донесен кај нив со тешки телесни повреди на главата и вратот, при што веднаш бил интубиран и реанимиран и во коматозна состојба околу 8 часот бил префрлен на хируршката клиника во Скопје.